Со бројни активности Штип се приклучи кон одбележувањето на Светската недела на детето. Поводот беше искористен за нешто да се научи, но и да се направи. Најмалите преку еколошка акција и лично порачаа дека сакаат чиста животна средина. Ние денеска собиравме отпад и го ставивме во канта. Отпадот го собира со ракавици. Отпадот се собира, селектира и рециклира. Детската градинка Астиво пак организираше детска олимпијада на која учествуваа над 200 дечиња. Во оваа возраст добро е тие да знаат дека и играта е суштина танцот и дека можат во подоцнежните години, кога ќе потпораснат, да можат да ги продолжат тие активности и да станат на крајот од краиштата и професионални играчи. Одбележувањето на неделата на детето продолжува и во наредните неколку денови во сите предучилишни и училишни институции во регионот.